Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски на работна средба со Австриската сојузна министерка за ЕУ и уставни прашања Каролина Едстадлер ги презентираше стратешките проекти на Македонија во делот на патната и железничката инфраструктура. При тоа Бочварски најави крупни инвестиции во инфраструктурата. Разговаравме за нашите идни инвестиции во патната и железничката инфраструктура, каде очекуваме интереси за вклучување на австријски компании. Остануваме посветени на нашата агенда за модернизација на инфраструктурата низ целата држава, за интеграција во европските транспортни системи. Истакна Бочварски.